Krivična постапка против градоначалникот на Струга Рамис Мерко да поведе обвинителството бараат антикорупционерите. Причината е незаконското работење во кои набавката на 4 автомобили во вкупна вредност од околу 120 000 евра, од кои луксузното Ауди со вредност од околу 67 000 евра. Во образложението Мерко навел дека набавката на луксузното возило му било потребно, бидејќи му било срам да се вози во автомобилите кои ги имала општината, а кои според него биле стари. Тој автомобилот го купил иако општината имала големи финансиски проблеми и нерешени прашања, како со набавката на противпожарни возила стари неколку децении, од кои најновото е од 1990 година. Мерко барал Аудито да има кожен волан со аудиокоманди, сензори, автоматско затемнување на внатрешниот ретровизор, алуминиумски тркала, навигацијски систем, кожни седишта и други луксузи. Во образложението Мерко наведува дека пишувањата во медиумите биле злобни и тенденциозни со цел да му наштетат на неговиот углед. Како што наведува во своето изјаснување, градоначалникот се воздржал од патување на многу важни состаноци и средби со образложение од други причини, бидејќи бил страм да каже правата вистина дека нема возило за патување со повисоки перформанси. Набавката на нови возила доаѓа во период кога Струга има други проблеми за решавање, набавка на нови камиони за противпожарна служба, комплетно решавање на проблемот со депонијата и водата за пиење. Бидејќи сметката на општината била блокирана уште од првиот мандат на Мерко во 2009 година, тој постојано поднесувал барања за зголемување на сумата. Антикорупцијска ќе бара и судскиот совет да го преиспита работењето на струшкиот судија и одлуките кои ги носел, со кои се одобрувале барањата на градоначалникот Мерко за зголемување на минималната сума за функционирање на општината. Такво барање поднели претходниот градоначалник Зијадин Села, но истиот судија му го одбил барањето. Антикорупцијска најави и барање за кривично гонење на одговорно лице во Државната изборна комисија, задолжено за набавки, бидејќи изборот на фирма за печатењето на изборниот материјал бил незаконски. Постапката е спроведена со преговарање без објавување на оглас, со цел договорот за јавна набавка тенденциозно да се додели на економскиот оператор АД печатница Киродандаро Битова, при тоа добар дел од стручните служби во ДИК да остварат материјална корист. Понатаму во пријавата стои дека во процесот на преговарање секогаш бил поканет и економскиот оператор Европа 92 Кочани, кој преземал действија со цел да се олесни доделувањето на договорот на АД печатница Киродандаро, бидејќи собственикот Европа 92 од Кочани е член на бордот на директори на печатницата Киродандаро од Битола. Антикорупционерите бараат и кривишно гонење на директорот на студентскиот дом Томе Стефановски Сенич поради незаконско и несовесно работење.